На покана на цивилна организация. Овако. Се отдазвахме. Мислиме дека треба да се даде поддршка на оваа инициатива. Моментално граѓаните кои се собрани тука за борба за слобода. Така да, и јас се приклучувам на еден уметнички начин на кажа. Па, моментално не цртам овакво владата, а у едно ново издание, еколошко, кај шо овакво едно дрво ќе узврати with a vengeance за сите тие што ги посекоа. Ова е дрво, осветник. Дојот тука, види го.